За прв пат Општина Берово ќе воведува стипендии за учениците. Ова го предвидува програмата за социјални услуги од која годинава. Пари ќе се оделат и за оваа категорија жители. Од почетокот на наредната учебна година, значи 2020-2021, истовремено ќе во текот на годината со основната програма ќе финансираме, значи за секој ученик од прво одделенче запишено во основно училиште и прва година средно училиште ќе финансираме дел од општинскиот буџет средства, значи за новозапишаните ученици во тие единки корисници. Во програмата за социјална заштита за 2020 година предвидени се финансиски средства во вредност од 2000 денари за секое прваче, секој ученик во прва година кој своето образование ќе го продолжи во Берово, како и дополнителни средства за одлични ученици кои постигнале врвни резултати на републички и меѓународни надпревари. Дополнително од истата програма стапка има и за старите и изнемоштени лица. Во истата програма се предвидени средства да од буџетот на Општина Берово се финансира 50% од средствата потребни за доделување на еден топол оброк на лица од ранливите категории и изнемоштени лица на подрачите на Општина Берово. Согласно буџетот на Општината, годинава за социјална заштита ќе се потрошат околу 13 милиони денари.